Кочани приоритет на новиот министер за здравство. Азир Алиу утре ќе оди во посета на градот кој се уште живее со последиците од големата трагедија на 16 март. Какви се условите во болницата? Каков кадар недостасува? Може ли да се работи во објект кој не е реновиран повеќе од 40 години? Решенија за овие проблеми се очекуваат од првиот човек во здравствениот систем. Ние овие денови ќе бидеме во Кочани. Тие средби нема да бидат средби во кои што ќе одиме заедно со новинари. Идејата е да бидеме заедно со граѓаните и реално да ги согледаме и да ги видиме потребите во кои што ги имаат. Утре имам средба со директорката на болница Кочани, така да затоа ќе почнам од таму. Прв приоритет ни е Кочани, понатаму сите такви или слични ситуации кои за жал ги имавме во минатото. Алиу е во министерскиот кабинет една недела. По самиот избор имаше бројни критики како информатичар ќе го лечи здравствениот систем и дали тоа е вистинското решение за соочување со големите проблеми во секторот кои бараат итни мерки. Јас сум доктор по информатички науки, не сум лекар, но позицијата што ја имам во моментот е менаџерска позиција, така да јас нема да оперирам срца, туку ќе креирам системи во кои што ќе бидат оптимални, отчетни и навремени, така да ќе креирам систем за да може лекарот или кардиологот да оперира срце во реално време со добри инструменти, отчетност кон граѓаните, а не листа на чекање. Иако информатичар, Алиу веќе направил амбициозен реформски план за поправање на здравствениот систем. Неговата програма има 5 столба. Ке ги мапира потребите во здравството каде што недостасува. Платформа за следење на перформансите на болниците. Професионален развој на кадрите. План за одржливо финансирање и дигитализација. До сега сите министри за здравство тргнувале со планови и програми, од кои најголем дел останале само на хартија. Од конечно решавање на сообраќајниот хаос на клинички, до минимум критериуми за набавка на терапија се реалните проблеми кои го дочекаа Алиу во секторот. Сања Димитровска, Сител телевизија.